Ова е Римини, град кој е многу поразличен од останатите градови во Италија. Денес ќе прошетаме низ неговите улици, ќе го посетиме локалниот пазар, каде што може да се видат интересни производи кои ретко се среќаваат во секојдневниот живот. И на крај ќе ја посетиме и Августовата порта, стара околу 2000 години, каде што ќе ви откриам една интересна приказна, која ретко која знае. Но пред да стигнеме до приказната за Августовската порта, ајде прво малку подобро да се запознаеме со овој интересен град. Римини се наоѓа на јадранскиот брег на Италија и денес има околу 150.000 жители. Градот е познат по својата жива атмосфера, бројните посетители и долгата историја, која може да се забележи на секој чекор. Но она што многумина не го знаат е дека Римини бил важен град уште во времето на старите римјани и представувал крстосница на неколку значајни патишта кои ги поврзувале овој дел од Италија со остатокот од Римската империја. Како што продолживме понатаму, стигнавме до познатиот плоштад во Римини, а пред нас се наоѓа познатиот театар Аминторе Гали. Театарот бил изграден во 19. век, а официјално бил отворен во 1857 година. Денес представува едно од најзначајните културни обележја на градот и е едно од местата кое привлекува големо внимание кај посетителите. Пред нас се наоѓа Кастел Сисмондо, тврдина изградена во 15. век и еден од најпрепознатливите символи на Римини. Доколку сакате да ја посетите одвнатре, цената на билетот изнесува околу 10 евра.
Ајдеме сега, моментално идеме на Пазарот во Римини. пазарот на опасниот град Римини. Идеме јако. Како што најавивме, стигнавме и до локалниот пазар во Римини. Уште на прв поглед може да се забележи дека овде не станува збор за обичен пазар. На тезгите може да се најдат најразлични старински предмети, порцелански сервиси, украсни ламби, слики и многу други интересни работи. Додека шетавме низ пазарот, постојано ни привлекуваа внимание предмети кои ретко се гледаат во денешно време. Некои од нив изгледаат како да носат своја приказна и потсетуваат на едно сосема поинакво време. Без разлика дали сте љубители на антиквитите или само сакате да разгледате нешто необично, ова е место каде што лесно може да поминете доста време разгледувајќи ги бројните интересни предмети кои ги нудат продавачите. И конечно стигнавме до Августовата порта, една од најпознатите обележја на Римини. Изградена е во 27-та година пред нашата ера и повеќе од 2000 години стои на истото место. Но еве е интересната приказна што ви ја ветив. Додека повеќето луѓе гледаат само стара градба, малкумина знаат дека оваа порта била изградена без големи одбрамбени врати. Тоа било порака дека градот бил сигурен и важен, нешто што во тоа време било вистинска реткост. И денес, поречиси 2000 години, таа се уште стои тука и ја раскажува истата приказна. Се надевам дека уживавте во оваа прошетка низ Римини. Доколку ви се допадна видеото, претплатете се на каналот, кликнете лајк и во коментар пишете ни дали сте го посетиле овој дел од Римини. А во следното видео ве водиме во еден многу интересен и необичен град. Се гледаме!